Предбено со 90-те години на ОМУ, кога започна акционерството во државата, нивото на знаење секако дека е зголемено, благодарејќи нели постојањето на македонската берза од 95-та година на ОМУ. Меѓутоа, сметам дека се уште има место за подобрување во смисла што и во развиените земји, каде што има многу поразвиен пазар на капитал, има измени дополнувања на легислативата која што уредува оваа материја. Тука особено мислам нели на директивите на Европската унија со кои што се уредува компаниското право, вклучително нели на акционерството, давањето се поголеми права на поединичните акционери, така што секогаш има место за подобрување во тој правец. Малите акционери многу често завршуваат на суд, се жалат, имаат проблеми, не ги викаат на собрание. Како да се среди таа заштита? Дали институциите треба малку по сериозно и подсврсто да започнат со работа, или пак тоа се решава со ова што го кажавте, со промени во законската регулатива? Познато е дека има добра легислатива во многу области, вклучително и во оваа област, меѓутоа самата примена на законите е прилично проблематична од аспект на познавањето на сите чинители во оваа сфера. Нашата држава не се разликува, да речеме, од другите држави во континентална Европа, каде што имаме така наречена концентрирана акционерска собственост со повеќе доминантни акционери. Има измени во постојните закони за каде што се даваат права на особено малцинските акционери, меѓутоа имплементацијата тука, мислам, како на самите друштва, така и на судовите, мислам дека заостануваме во тој капацитет за соодветна заштита на правата на малцинските акционери, а доколку нели некој не се чувствува сигурен дека правата по основ на акциите нема да му бидат соодветно заштитени и нема ни да се одлучи така лесно да купи акции, особено акции нели со право на глас. Така што обуки кај делот, особено кај судовите кои што одлучуваат нели по спорови од оваа материја, иако во Академијата за судии и обвинители има редовни обуки, меѓутоа сметам дека треба да има доста подобрување. Вие како професор сигурно кај младите генерации најдувате на голем интерес, затоа што дигиталното доба, дигиталната ера нуди многу можности за за набавка на капитал на виртуелен начин, веќе и банките се скокаат, па имаме овие модерни платформи и алатки како краудфандинг. Што треба да се направи за да се мотивираат повеќе граѓаните? Затоа што акционерството или финансирањето на бизнисите, на новите идеи е најевтин начин преку берзата, да, со земање на кредит. Да. Значи тука треба да има добри предприемачи и храбри инвеститори. Баш вчера имав предавања со моите студенти во врска со оваа материја и едно од прашањата ми беше во услови кога нели имаме негативни каматни ставки на депозити во некои држави од Европа, каде што банките ќе ви наплаќаат доколку ви ги чуваат за штедите. И прашањето до студентите беше дали би се одлучиле да купите на берза. Одговорот беше, за жал, ајде изненадувачки од причина што само два тројца рекоа дека би вложувале во хартија од вредност, како нели екстерен надворешен начин на финансирање на потфатите, особено на што ви велите како добри идеи. Чувствате дека малци ми е непознаници, дека е тоа голем ризик. Велам да, ама ризикот може да има и позитивен ефект. Така што, барем кај студентите по право кои што слушаат оваа материја, се уште постои една резерва во тоа дали би вложили и колку би вложили во акции од нови емисии. Меѓутоа, го отворивме и прашањето дека во услови кога нели европското население старе и кога тие пензиски и други инвестициски фондови ќе мора да обезбедуваат соодветни приходи, дека сакаме ние или не, ќе дојде до активирање, односно до разигрување на пазарот на капитал, се со цел тие фондови да вложуваат во акции, после со остварување на соодветни добивки или условно играјки на берза да генерираат приходи за своите пензионери. А тоа всушност и измените сите во легислативата на Европската унија одат во тој правец да се акцептираат некои решенија од американските искуства, односно нивниот модел на корпоративно управување, каде што главниот начин на стекнување дополнителен капитал за водење бизнис е всушност донесување одлука за јавна емисија на харти од вредност. Зошто толку недоверба кај бизнисмените, кај компаниите? Не сакаат да котираат на берзата? Од транспарентност, али дивидендата не ја даваат и тоа е исто проблем? Дали е тој менталитет стариот, јас да се бидам газда, дури и партнери не сакаат да имат, а не акционери?
За жал, да, во право сте во оваа констатација, меѓутоа нашиот ЕВ модел на корпоративно управување се базира првенствено на банките како главни даватели на тој екстерен надворешен капитал за финансирање на бизнисите. И во таква ситуација, кога имате затекната состојба на условно една зацементирана акционерска структура, каде што имате доминантни акционери подолго време, не сакаат промени, па дури има впечаток дека таа транспарентност која што се бара со законите, така и со нели правилата за тргување и котација на македонската берза, луѓето се плашат, односно не сакаат голема транспарентност, па дури доколку би можеле биделе оној реверзибилен процес на декотизација, односно од акционерски друштва да се претвараат во друштва со ограничена одговорност. Меѓутоа сметам дека е тоа дел од менталитетот и токму заради тоа добро е да се работи, дека транспарентноста е добра работа, особено доколку сакате нели да привлечете надворешни инвеститори кои би купувале ваши акции од нови емисии.